Значи, прееска зборев со еден доктор од онкологија. Добро, викам, што е ова реверси? Абе, градоначалник, кога немаме овакво биолошка терапија и други цитостатици така натаму, Пановски е единствена компанија која ја увезува биолошката терапија. Нема друга компанија, таа е. Нема друга. И ние од таа компанија, значи, ако немаме завршил тендерот, зимаме лекарства на реверс, ги зимаме, кога ќе се спроведе тендерот, после му ги враќаме. Што треска глупости, надградување, не знам што надградување. Зимаш терапија, враќаш терапија. Што се надградуваш тука? Луѓето ти прават услуги. Какво надградување? Ама само да каже, види, у тоа зимање некој нешто далавера правел. Само он е поштениот. Сега више точно ќе се знаело кај се става, што се става, кому се става. А види, до сега не се знаело кај се давале лековите. Пановски е единствен увозник на биолошка терапија во Македонија. Имале луѓето решение, кога немаат, зимаат на реверс. Што нашле решение? Направија проблем, стопираа све и после нашле кое решение што претходно си го имале луѓето? Кое решение? Бидејќи он вика дека со земање на реверс се надградуваат, се доградуваат, се прават далавери, сега треба обвинителство да им влезе трак. Ајде видиме од кај ги набавивте. И кога ќе се дојде пак дека е од Пановски пак се земени, е, тука треба. Ајде сега да кажете зошто го вртите кругот сега преку друг? Да објасниш, пошто ти викаш се прави далавери, да име сега ти што далавера? Што се криеш? Место да земеш директно, сега зимаш од друга страна.